Во рамките на Штипско културно лето 2016 вечерва во Уметничката галерија Безистен во 21 часот почнува концертот на младиот штипски пијанист Андреј Шаклев. Утре и во среда ќе има уште два концерти во Безистен, а исто така во среда во Дом на млади ќе има проекција на триптихот Обожение. Ќе имаме проекција на филмот Обожение, кој што е филм на двајца македонски млади режисери кои што исто така го имаат напишано и сценариото. Овој филм карактеристично е тоа што веќе е примен на пет меѓународни фестивали, што значи дека присуството на граѓаните е задолжително заради тоа што на тој начин ќе ја поддржиме македонската култура и сето она кое што го прават младите уметници. Дом на млади е институцијата каде и во текот на 31-вото издание на Штипско културно лето ќе се случуваат голем број настани, книжевна вечер и проекција на уште еден филм, а најзначајниот е гостувањето на Битолскиот камерен оркестар на 27 јули. Од Битола ќе ни дојдат некаде околу 30-тина музичари кои што ќе настапат на летната сцена во Домот на младите и ќе изведат песни кои што се доста познати и популарни, меѓутоа во изведба, нели, на камерен оркестар. Од музички настани може да се издвои и Штипската музичка разгледница, која традиционално се одржува во Дом на млади со години наназад.